И тие што веќе се осудени, и тие на кои им се суди, и тие кои можеби би се открило дека се организатори на настаните од 27 април лани. Во МОРО ДПМНЕ бара амнестија за сите. Партијата предлага законот да биде донесен по скратена постапка. Според Данев, овој предлог закон обезбедува правда за сите, вистинско национално помирување наместо селективност и, како што кажа, поделби кои ги нуди СДСМ. И очекуваме пратениците од власта конструктивно да учествуваат во дебатата и да покажат дека не станува збор за лажно ветување за правда и национално помирување, кое самите ќе го демантираат неколку дена откако беше споменато. Во СДСМ се уште не го разгледале законот, но веќе е известно дека нема да го поддржат. Владачката партија смета дека прифаќањето на предлогот би бил брутален упад во правосудството. Повторуваат дека тие се за помирување, но тоа не значи амнестија. Јас морам да кажам дека уште го немам ни видено предлог законот за амнестија на ВМРО ДПМНЕ, но од старт ставот ми е јасен дека го отфрлам. Апсолутно за тоа помирување не стои никаква амнестија во никаква смисла. Поранешната судијка во судот во Стразбур Маргарита Цаца Николовска за Канал 5 вели дека собранието има надлежност да дава амнестија, но таа треба да се користи многу внимателно за да не се наштети на владењето на правото. Смета дека за иднината на државата многу поважно е да се дознае вистината за тоа што се случуваше тој 27 април. Амнестија може да даде собрание, помилување со закон може да даде председател, меѓутоа во посебни услови. Прашањето е сега колку овие состојби се посебни услови. Според мене, дадената ситуација мора да се расчисти, мора да се види народот да разбере што се случуваше во собранието. Идејата за помирување за крвавиот четврток, во која многумина прочитаа можна амнестија, ја даде премиерот Заев, а слично барање имаше и во писмото на 8-те опозициски пратеници, кои дадоа поддршка за уставните измени. Но власта инсистира дека амнестија нема да има, а што точно значи помирувањето, оставаат да се дефинира во собранието.